Грчки извори за телевизија Нова ја демантираа оваа информација во однос на тоа дека грчкото Министерство за внатрешни работи и Министерството за надворешни работи побарале од граничните служби печатите на македонските граѓани при влез во Грција веќе да ги ставаат во пасошите во кои што македонските граѓани, односно патните исправи, го имаат уставното име на Република Македонија, наместо како досега во дополнителните листови. Грчките извори за телевизија Нова велат дека овој документ за кој што информираа неколку грчки медиуми не се однесува за Република Македонија или за земји од Европската Унија, туку за трети земји на кои што им е потребна виза за влез кај нашиот јужен сосед. Од грчките извори за нашата телевизија потврдија дека и понатаму процедурата за влез на македонските граѓани кај нашиот јужен сосед во Грција останува иста, односно печатите и понатаму ќе се ставаат на тие дополнителни листови кои што можат да се добијат на граничните премини, доколку веќе македонските граѓани не ги поседуваат, но нема тоа да се случува, односно печатите нема да ги добиваме во пасошите, во патните исправи во кои што стои уставното име на Република Македонија. Грчки медиуми денеска информираа дека и грчките опозиционери остро реагирале на оваа информација која што излезе во грчките медиуми, меѓутоа онлайн изданието на грчкиот весник Нафтен Борики, исто така повикувајќи се на извор од грчкото МНР, појаснува дека овие информации се лажни и неосновани и дека се обид да ја поткопаат грчката политика во однос на прашањето со Република Македонија и спорот кој што нашиот јужен сосед го има со македонското уставно име. Грчкиот извор од грчкото МНР за Нафтен Борики исто така вели дека грчката позиција по однос на ова прашање е многу јасна и прецизна и дека нема никакви измени и понатаму печатите при влез на македонските граѓани во Грција ќе се ставаат на дополнителните листови кои што македонските граѓани или ги поседуваат, или доколку не ги поседуваат можат да ги добијат на граничните премини. Значи, тоа е информацијата, дефинитивно, како што не информираат и нашите грчки извори, а и како што се повикуваат и некои веќе од грчките медиуми на извори од грчкото МНР, нема измени во процедурата за влез на македонските граѓани, односно патните исправи на македонските граѓани, тие и понатаму не ги признаваат, туку печатите при влез на македонските граѓани ќе се ставаат во дополнителните листови. Овој документ се однесува на трети земји, не за Република Македонија, не за земји членки на Европската Унија, туку за трети земји, како што не информира нашите грчки извори, земји на кои што им е потребна виза за влез во Грција. Процедурата за македонските граѓани и понатаму останува иста. Печати нема да добиваме при влез од грчките гранични служби, нема да добиваме повторно во македонските пасоши, поради тоа што Грција не го признава уставното име на Република Македонија, а не ги признава ни патните исправи. Како што кажав, грчките опозиционери веќе денеска веднаш по оваа информација реагираа до владата на СИРИЗА и независни Грци во Атина, каде што ги обвинуваат дека практично со овој документ, контроверзен документ за кој што се вели дека македонските граѓани треба да се третираат како и сите други земји, а тоа значи печатите македонските граѓани да ги добиваат во пасошите. Грчките опозиционери реагираа, меѓутоа од грчкото МНР, според грчки медиуми, извори велат дека тоа било само обид да се поткопа политиката на Грција во однос на Република Македонија, која што е добро позната, велат тие, не го признава уставното име, а со тоа ниту патни исправи кои што го имаат уставното име на Република Македонија. Од 2009 година наваму Република Македонија, односно македонските граѓани, влегуваат, имаат дозволен влез во Грција без визи, но печатите при влезот на македонските граѓани во Грција не се ставаат во патните исправи, во пасошите кои што го носат уставното име на Република Македонија, туку во дополнителните листови кои што македонските граѓани или веќе ги имаат подигнато на граница, или доколку ги немаат, можат при секој влез да ги подигнат на граничните премини со Грција.